Поштовани, добре дојдовте во емисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене и со Мухич. Денешната тема се однесува на развојот на судењето за трагедијата во дискотеката Пулс во Кочани. Имено денеска продолжи судењето со изведување на серија материјални докази обезбедени од увидот, односно по увидот во катастрофалниот пожар. Беа презентирани доста предмети, ресивер за активирање на пиротехника, ранецот и такви дополнителни ресивери за активирање батерии, неискористено пиротехничко средство, но и исто така и запаливи материјали, стиропори, гипс картони, дрво, но и пропусти во процедурата по однос на евакуацијата. Предходно пак на 4 мај на предходното рочиште беа презентирани обдукцијските наоди од вештак од Институтот за судска медицина. По однос на овие денеска презентирани материјални докази, одбраната, како и предходно за предходните, ги оспори овие докази, побара нивно иземање, нови вештачења. Судиката пак ги одби барањата, а обвинителството оцени дека ваквите потези имаат за цел развлекување на постапката. И тоа е она што се однесува до течењето на судскиот процес, она што досега се постигнало или како функционирало. А пак вчера имавме и првите пресуди за полицајците, кои беа условно осудени, двајца на 1 година, а еден на 2 години условно. Тоа пак предизвика и разочараност, реакција на родителите на загинатите. Тие револтирани од пресудата, сметаат дека тоа не е правда, туку дека е формалност, дека довербата во судството не само што уште повеќе се намалува, туку со оглед на тоа што нема никаде веќе да се намали, дека оди во минус. Така што ова е денешната тема, овие нови аспекти од судењето. Првата пресуда вчера, реакциите на родителите, основаност за таквите реакции со оглед на она што им беше ставено на товар на тројцата полицајци кои добија условна пресуда, и секако текот на судењето, тоа што денеска веќе го имавме и презентирањето на материјалните докази, но и веќе стандардно, како што спомнав, оспорување или обид за оспорување од страна на одбраната, кој во овој денешен случај не беше прифатен од судиката, а од обвинителството протолкуван дека е со цел развлекување на постапката. Јас да не развлекувам повеќе, мислам дека ова се само новите моменти, друго нема што да се коментира повеќе, туку токму врз основа на овие настанието од вчера, пресудата и ова денеска како ново рочиште, продолжување на постапката, изведување на тие материјални докази, ја дава она целокупна слика досега која имаме од процесот и што можеме да очекуваме. Во суштина може да се дискутира токму во таа насока, она што велат родителите, ова не е правда, туку формалност. Колку ја гледате вие правдата, вистината, обезбедувањето на вистината, за да се дојде до правдата, колку нешто формално се работи и дали се работи формално. Во исто време битно и да се работи формално. Формално значи и да е по одредени процедури. Но во секој случај, што мислите вие во времето пред нас на 6091 924 и 925. Добар ден, кој ни е прв, повелете. Да, поздрав, повелете. Нешто има фонија, дали се слушаме добро? Се слушаме? Да, вие сте, повелете. Така. Одлично, да. Што се очекува од судењево?
Јас не знам од кај да почнам. Државава како држава, сега ова судењево, што прави? Разлекување, ублажување и да се, ете така, да се разводни. Ова е кратко и јасно судењево, ја не знам судо што мисли. Јас тешко на родителите што се измачуваат и што очекуваат од судов. Ќе спаднат сите дека не се виновни, одсем ќе ги обвинат тие што загина. Нашава држава сето отпусте го правит. Превенција не правит. Власта одобрува се и се што после се крие кој одобрил, кој зошто не одобрил. Треба да се постави тоа една култура, една дисциплина. Треба се прочистат па и полицајци, па и суди, па и сите оние што ги водат тие државни функции. Затоа ова нас ни се случува. Ќе дозволам во плевна, без врата, без ништо, да правам нешто напред, деде Боже, нешто се случи, да не можам да избегам. Да не можам да излезам. И пак и друг пат сум кажал, и сега ќе го повторам, вината е кај тој што го користел просторот, дали е собственик или е под наем, тој што го користел е виновен и тој што дал дозвола да се такви работи одвиваат тука, во несоодветно. Ви благодарам, поздрав до вас, добар ден. Ало. Да, се слушаме, добар ден. И среќен ден нека ви е. Нека е, да, ете, поведете. И за многу години нека е Ѓурѓио ден денеска, Свети Ѓорги празнико за сите. Јас мислам дека овај случај ќе трае со години. Затоа што судството не го работе оноа што треба. Не има докази, има сведоци, се има, само судството не го работе тоа што треба и зашто треба и кој треба да се осуде за овај случај. Тешко на тие родители што си ги изгубија децата. Значи дека во Македонија дека падне огинот тамо горе. Никој више не одговара за ништо. Човечкиот живот е сведен на нула. Не вреден и 5 пари човечкиот живот. Значи треба поскоро да се реши овај случај и агонијата на родителите да престане. Она нема да престане, него барем да се донесе правдата како што е потребно. И тука се умешани многу луѓе во овај случај и затоа треба што поскоро да се реше овај случај. Не само овај, него и многу други случаеви што се фрлени у фиоките и што не се решават со години. Проблемот е во судството од 91 година навака како да не постое за решавање на проблемите на луѓето. И затоа човек не може да иде и да се жале било каде, секој пат ќе биде одбиен, а вратата ќе биде за него затворена. Значи, тешко на родителите, тешко на тие млади деца што загинаа. Благодарам, поздрав до вас, добар ден, кој ни следен. Добар ден, господин Исо. Да, поздрав, се слушаме. Благодарам, поздрав до вас и поздрав до вашите гледачи. Само за првата тема само да кажам, денеска што беше, знаеш, кога имаме многу паметен политичар и водач, денеска одма ја препори работа за избори. Вика година е година за стабилизација и година за реформи. Значи избори нема да има година. А тоа го пушта како балон. Знаеш, човек подобро да е средно паметен и нема можност да лаже. Овие паметните многу господинство да лажат, мислам, а ние малку што сме, знаеш, даваме да веруваме во толку лаги и сега одиме тоа. Тоа е сега темала. Господинство, слушам првите пресуди. Не знам, работа што е со судство.
од до 10 години можно е да се осуди за такво дело. Пресудата е тројца полицајци, што е пресудено, се осудени на затвор, казна затвор само условна. Ако не се направи уште едно вакво дело или слично, или помало, или поголемо дело, во тие година или колку се, тогаш ќе одговараат. Во случајов, значи, нема одговорност, условна казна е дома си, значи не си затвор. Не си осуден, само си осуден за таа година или 2 години, колку е таму. Ако се сториш кривично дело, че ти си виновен за нешто што си сега виновен, нема да одговараш затоа што си прв пат и си признал дело вамо. Многу слабо судство, господја нешто кажа дека човекот не е вреден, меѓутоа ова се работи за голема штета. 63 деца мртви, еден господин повозрасен, имаме 200 повредени, треба да одговорност, без разлика дали биле политички, дали биле од ВМРО, дали биле од СДСМ, секој треба да си одговара за неговите постапки и неговите непостапувања за тоа што му е работа. Поздрав, господин Исо. Благодарам, поздрав до вас, до слушање, добар ден кој ни е следен. Се слушаме ли со некого? Добар ден, дали имаме некого? Добар ден. Добар ден, повелете, имаме ли некого? Добар ден. Ало? Поздрав, вие сте, ве слушам. Слушам случајно, почитам. Добро, се радуваме те. Барем да не чекавте те. Добро. Фала ви. Господјава кажа многу убав збор. Човечкиот живот не вреди. Која тежина има тој збор. За жал кај нас, во овој живот одека што го живееме, нема тежина. Нема. Затоа што ние, човекот, ако сме човек, овдека биднавме ништожници. Ама буквално ништожници. Почитам родителу, уште еднаш, како да име на глас ке прашам. Зошто, барем како сведок, прадевскиот полицаец не е викнат по судот да каже што затекнал, што видел, што му реферирале. Али ме разбирате? Он мора да има меродавни информации. Никаде го нема. И сега на што се сведува? Значи, игра на адвокатите. Како овој Давидовичова плачеше таму, па и опростија, па условно, па и полицајци. Што да ви кажам? Него интересен феномен се појавува меѓу вас новинарите. Сега има на најозогласениот новинар, така да го кажам, Латас, му парираат овие двајца од Инфомакс. Па видете, они далеко види, далеко такви размислувања има, па дури Груевски немал вина, па дури не сме должеле толку пари, па не знам, да име. Нека продолжат така. Како се свртја, како сончо гледа. Благодарам. Не знам, вие ли спомнавте во првата, во емисијата во тек, нема прва, втора, посебни се. Некој спомна нешто аномалија. Не знам, има аномалии, па јас коментира временски, атмосферски и така натаму. Кој знаете, постојано имаме аномалии, така што може да се појават тие аномалии. Аномалија временски имено утре, задутре, нагло промена, облачно, дожди, така. Тоа е тоа, но потоа за очекување да се вратат работите повторно. Зато и е аномалија, за да може да се исправи. Инаку, ако е трајна промена, тоа е нешто поинакво. Секако дека во тие сфери, професии, меѓу другото и медиумите, не би требало да се појавуваат аномалии, но велам, кој знае, зависи атмосферскиот притисок, нешто. Некој друг фактор може би повремено и влијае за одредени отстапувања. Добар ден, кој ни е следен. Добар ден. Да кажеме за ова. Да, повелете. Многу болно е ова што се повторува вака тешко на родителите и на дечињата што отидат. Тоа е многу. Судот, ја мислам, судството дали ќе се оправи
да оставиме да видиме. Али тоа е, мислам, фатило многу лошо корен. Не може да се искорени така. Само следно од ново млади државата да студира, да земе од правен факултет едно 115 деца, студенти. Мислам, државата да ги школува за тоа специјално. Друго тешко од кај. Многу голем фатил сите поричуцот. Еве, не само за ова, ова најжалосно е. Многу други имаме предмети страшни. Значи, не знам како да се изразам више, да све од корен треба да се откорне, па да видиме. Еве, поздрав само тешко на тие родители. Благодарам, поздрави до вас, до слушање. Добар ден кој ни следенете веднаш да видиме. Добар ден. Повелете, ве слушам, добар ден. Ви благодарам. Молам, повелете. Сметам дека овој началник, шеф на обвинителството за организиран криминал, Ислам Абази, многу е успешен. Последен ги собра полицајците, последен вршеше истрага и прв успеа да дојде до пресуда. Многу е успешен, неверојатно. Па тој што на него седеа роднини на Али Ахмети, стварно бил успешен. Што предпоставувам јас? Дека овие полицајци се спогодиле дека ќе молчат вистината, а ќе добијат условна казна. Од ти условна казна ти стои во досието дека некојаш си казнуван, меѓутоа ти си човек на слобода. И тоа е страхотно нешто. На 63 загинати, починати, изгорени, каде има докази и каде што не треба сведоци, воопшто не треба сведоци, не треба вербални докази, бидејќи има материјални докази, а има и 200 или околу 200 повредени. Ние тука ќе се докажуваме со години, па собственикот ќе со години па ќе бара некој ослободително и не знам што, па сите ќе бараат ослободување, па никој не е виновен, а овие добија експресно условна казна. Браво за Абази, браво за судиката, ова браво од таква иронија до сарказам, бидејќи јас никого не мразам, ама мразам луѓе што заради пари ќе искриват и вистина и правда и се. Браво за судиката. Тешко на родителите, искрено. Благодарам. Ви благодарам, ве поздравувам. Добро, ова сега што спомнавте условно останува во досие. Но прашање, еве гледате, условно значи токму условно, кондиционал, условно. Ќе се поправите или не? Тоест давање шанса. Значи тоа директно како категорија не е сепак е поинакво отколку директно, да така кажам, пресуда, која е веќе квалификација, дури како дисквалификација. Например, ете, некој несоодветно се однесува, пцости, не е битно и така натаму. Може да биде исклучен, пресудено му е да е надвор од ова друштво, значи исклучен е, и тоа е пресудата. Се едно, може биде таа месец дена, 3 месеци, една недела или трајно. Хипотетички зборувано како казна затвор. А втората опција е да биде условно. Тоа значи опоменато. Добро, направивте што направивте сега, но еве ви шанса. И понатаму сме заедно. Ако не го повторите тоа дело во одреден период, тогаш значи вие покажувате дека сте се поправиле. На некој начин го бришете тоа. Кажавте лош збор, грд, ако во следните 10 дена се однесувате добро, вие сте всушност рехабилитирани. Како да не сте направиле. Тоа е таа разлика. Односно, ако кажете повторно збор, тогаш ќе бидете трајно исклучени. Тогаш доаѓа казната, тогаш доаѓа досието. А ова е добро, не условно, ајде, кажавте, но ви се случи. Ајде, еве ви шанса да докажете дека не сте таков, дека тоа било, случајно, во афект, во не е битно. Кажано. И
или оправдајте ја довербата, односно пружената шанса и рехабилитирајте се, или ако не, тогаш доаѓа пресудата. И во тој контекст и тука е, мислам како и воопшто не, дали е ово или не, условно е тоа, во овој случај е условното, обвинетите нема да одат во затвор доколку не сторат ново кривично дело во период од 4 години. Значи, тоа е тест. Добро, еве, на доверба ви е, оставено ви е, ви давам, јавете се повторно, дали ќе пцуете. Значи, повторно вие ја имате довербата од општеството. Немате пресуда. Картите се во ваши раце. Ако сакате, можете повторно да псуете. Или да го повторите делото. И сега целата работа тука со ова е условно доколку не сторат кривично дело. А работата е, тоест основата е утврдена злоупотреба во систем, значи непостапувањето создало услови за трагедија. Или, со други зборови, утврдиле, тоест констатирале, забележале, не извршиле увид. И сега тоа би било, може би, не знам, може би грешам, но чисто за дискусија. Утврдено е, забележано е дека тој што управува моторно возило нема дозвола, возачка, или возилото не е регистрирано, но не е извршен увид. Односно исклучен од сообраќај или пренесено увид, велам, затоа што тука има не било во делот на постапување и така натаму. Добро, не е во делот на постапување. Сеедно, снимила камерата, но понатаму не било пренесено. А тоа возило потоа причинило несреќа со фатален исход. И сега, што е? Повторно зборуваме за една причинско-последична релација. Нема директна јасно сега, немал дозвола. Или возилото не регистрирано. И тоа го утврдиле, но не е процесуирано понатаму. Па да, не направиле тие ништо. Да, но ако се постапело, јасно е дека без возачка дозвола не смее да се вози. А ако не се возело, не би ни дошло до тоа. И сега и ова дотолку повеќе малку, не знам, веројатно и тоа тој момент на кој реагираат родителите, а тоа е сега, ако во период не се стори, значи како е, не сторат дело, како? Исто така, ако во тој период не пуштат повторно некое нерегистрирано возило, кое повторно ќе направи несреќа. Сега што е тука императив? Да се даде шанса, дали ќе сторат или не, или да се оневозможи да дојде до потенцијално повторно несреќа со фатален исход. И сега разликата некој да му дадете шанса дали повторно ќе каже некој вулгарен збор во емисија или не, е една работа. Условно му велите, добро, но еве, ајде ви оставам 10 дена, пробајте да се поправите. А друга работа е некому да дадете, ако не направи исто, што да не направи исто? Повторно да направи пропуст кој ќе доведе до трагедија. Која е сега тука мерката? Ако не стори ново, кој е ново? Исто така да направи пропуст кој ќе доведе до трагедија. Тоа е, предпоставам, тој момент може би кој е чувствителен за родителите, дали се работи на превентивата, на тоа да се спречува понатаму. Затоа што секако, значи, треба да се има предвиди тоа што е предизвикано со условно непостапувањето. Едно е, велам, непостапување во, не знам, вербална комуникација, друго е непостапување кое е предизвикало нешто друго. Седно, а можело да биде утврдено и како пропуст кој не предизвикало ништо. Значи, да, пропуст, возило нерегистрирано или без дозвола, кое немало понатаму, не учествувало во никаква несреќа или немало фатални последици, но било констатирано дека се движало без дозвола. Сега тоа не се исти работи. Или учествувало во несреќа со фатален исход. Добар ден. Добар ден, Исо. Да, поздрав, се слушаме. Па, Исо, вака, условна казна, например, за ова дело не треба да има условна казна. Условна казна
Се слушаме? Да, се слушаме, велите не треба. Условна казна, например, за лесни дела. Джепарош, го фатиле Джепарош, 2 години го осудиле условно. Ако крадеш, уште еднаш, ако те фатиме, 2 години ќе ги лежиш и преостаната што ќе те казниме. А овакви дела не треба условна казна. А тоа бела или сексуално насилство или како и да она врсничко, да. Ако не направиш пак, ти пробај сега, да. Така. Например, си убил човек и условно ќе те казниме 10 години. Да, ете ти 10 години ако не убиеш пак. Така. Ова е погрешна пресуда. Види, и со моје мислење, ова нема да има правна завршница. Не само моје мислење, и на пуно мислење. Дека, ние постојано викаме обвинители, суди, адвокати. Не се обвинители, суди и адвокати криви. Политичарите го водат делото. Политичарите, како ќе кажат на обвинителот, така ќе постапи. Како ќе кажат на судијата, така ќе пресуди. И тоа е дефектот у нашиот систем, корумпиран. Тука е дефектот. Првата пресуда ја го покажа дефектот. У вакви случаи не сме условно казна да има. Кај што погинале толку луѓе, а толку ранети. Мисло, поздрав, и ова е стварно жалостно што го слушаме и што го гледаме и што го доживуваме. За мене е оваа трагедија, знаеш колку Турција споредба да направи. У јануар скоро приближно починат имаш. У хотелот што се деси, у јануар се случи, у октомври више беа осудени на доживотен затвор. Така, ви благодараме, поздравувам. Секако имајте предвид дека ова што го дискутираме е во контекст на она што го предвидува законот. Не е ова кој колку мисли требало или не требало. Ако е така, секако имаме ситуации, секој си го мисли своето. Туку во контекст на она што го предвидува законот. Во овој случај за злоупотреба на службена должност законот предвидува до 10 години затвор. И сега во тој диапазон ние дискутираме. Она што законот го предвидел за такво дело. Јасно, да, која ќе биде казната, зависи од многу фактори. Тука се изнесени тие олеснителни моменти, семејни, луѓе немало и така натаму претходни забележани неправилности и така натаму. Но велам, тој опсег поточно на казната е до 10 години затвор. Не е, да речеме, за таква злоупотреба се предвидува условно до 1 година. Колку е условно? Па тоа е, толку е законот. Условно 1 година. Значи, максимум можело година е условно. Во таа смисла, значи, треба да се раководиме и според она што го предвидува законот. Може би тоа што го предвидува законот до 10 години исто така не е соодветна, реална проценка. Може би е преголема. Но исто така, затоа треба да се реагира. Па да се смени законот. Затоа јас не велам ниту многу е, ниту е малку или соодветно или несоодветно. Туку се базираме врз она што законот го предвидува. И тоа каде ако не во правосудството. Токму врз основа на законот се изрекува казната. Судијата не ја изрекува затоа што врз основа на тоа како нему му се чини. Квалификацијата е таа, отвори делото според законот од до. И во рамки на тој предвиден опсег на казна, тој ја носи пресудата. Со други зборови, ако било законски дека, не знам, само условно до 1 година, тој не можел 10 да го осуди. И нормално да биде условно. Но ако е 10 законски, дали е условното всушност десетина од 100 од она што, да речеме, би требало да се направи за некој да добие 10 години. Со други зборови, кој би, што би требало да направи некој за да добие 10 години? Како злоупотреба на службена должност. Основот врз кој е обвинителниот акт. Добар ден. Добар ден. Ало? Да, добар ден, ве слушам, повелете. Добар ден, Исо. Повелете, не сме се слушнале. Вака. Да. Знаејќи дека списоците кој да биде обвинет
ги праја Христијан Мицковски и Панче Тошковски. Се е јасно. Имаше ли несреќа во Швајцарија? Така исо? Имаше. И таму кој беше обринет? Газдите и градоначалникот. А овдека Љупчо Папазов е заштитен како мечкајте, така еден груб збор да учи. Затоа што изјавата на Мицковски беше, тој бил 4 години градоначалник. И гледал што се случува таму. И знаел се. И сигурно имал материјална корист од тоа што ќутел. Се како велат, градоначалникот е татко на градот. Така? Добре. И сега, што е работата? Замисли го викаат сведок, човекот во продавницата кај што ги купил прскалките Панчо. Мислам, надвор од умот, која глупост? Зошто? Па тој си е продавница и си продава. Кој сака внатре ќе влезе и ќе ги купи прскалките. Што има врска тоа дека Панчо ги купил Јанко или Трајко? Нема врска. Него работата беше, што му беше даен список на минатиот јавен обвинител, кои се луѓе да бидат обвинети. И кажав, од страна на Панче Тошковски и на Христијан Мицковски. Бидејќи да не бидат нашите опфатени, нека бидат другите, што ни е гајле. Жално многу исо. Ваква трагедија требаше двајцата да се одат од власта. За оваа трагедија. Бидејќи млади деца изгореа исо. Жално многу. Ја ги жалам родителите за таква трагедија. Зборувам се од име на родител, пошто сум изгубила дете. Нема мир во душата никогаш, додека си жив. И како врви времето, се потешко и потешко е. Толку имам да кажам. Благодарам, поздрав до вас, добар ден. Господин Со. Да, поздрав, се слушаме, поведете. До вас и до вашите гледачи. Ви благодарамете, да. Нема намера да се јавувам, поранеше службеник во МВР. Сега извините сега малку што може да кажам два збора, ако може да кажам два збора. Ма секако бе, молам. Господите сме тука за зборовите. Нека внимава на зборовите, пошто да ни чукна на врата полицијата. Ово е многу тежок удар и навреда за Христијан Мицковски и за Панче Тошковски. Јас не сум во полиција определен. Добро. Тоа е најопасна работа што може да лега 10 години затвор, дека биде сигурна за тоа. Јас тоа гарантирам, пошто поранеше службени сум во МВР, сега сум пензионер. Друго сега. Што рече господинот пред малку, управо е за политичарите. Дали е СДС, дали е ВМРО, дали е Левица, дали сите партии, една глава, две очице. Исти се сите си исти тие. Една глава, две очи. Викат вака сега. Да почнеме од сега, после на крај ќе кажам курс. Тетово, Ласкарци, Тетово, сега болница што беше модуларна. Бугарија, значи сега јаве пулс, значи тоа ужас, уби Боже. Значи нема веза дали е ВМРО, дали е СДС. Значи судот треба да си работи работата. А дали некој води спискува, дали не, тоа не знаме. Овдека во Македонија све има, само судии нема. Не има судии, не викам дека не. Ама судии има оние што те мал криминал што прават. А оние се со потечни криминали. Како бе мајките бе, јас ова не можам да сватам пораничар че пред 30 години ќе да направиш дело, па да бидеш условно суден. Јас сум речега, значи, сум од школа, од издрижал сум школа во полиција, што бил доли началник, што бил на МВР, и тоа никад не било пред 30 години. Сега лично моментално овие излегува. Ајде се споделува за пари, се погодува за пари. Срамот и гревот, стварно господин Исо. Јас стварно мене жал ми е да зборам за ова, пошто ние не сме надлежни да збориме. Ви благодарам, поздравувам. Но имајте предвид на една глава, две очи. Може да е така, но двете очи може секој око на различна страна да гледа. Ако се во иста глава. А и мозокот поделен на две половини, па различно за секоја страна од телото си има команди. За лева, за десна рака, па случајно ли се левица, десница, центар и така натаму. Добар ден. Здраво. Здраво, поздрав, се слушаме. Ете, левица, веднаш како да ве привикав. Да. Другаче... Мислам, добро, не забележувајте, не ве поврзувам ја со тоа. Не, уживај. Но ме подсетувате на... Готово бе, готово. Да. Не го разбрав по овој претходникот, што нешто полиција кај кого ќе дошле? На врата ќе чукнеле? Ба добро, правна служба имаат, па
Кои имаат, кои, не знам се. Полицијата ете во рамки на МВР правна служба. А добро и предпријатија имаат правни служби, тоа е. Ама не, женава што збореше нешто што дека ги чукнеле на врата или како, не? Па нешто да во тој контекст јас. Во тој контекст мајката мора демократско размислување. Па како е, тој шом се борел за власт да биде политичар, тој треба да подлежи на критика, бе, не само на палење. Што се ќе ги величаме. Значи, заради тие величања до тука сме дотени до овој степен. Да имаше цело време критики од една и од друга страна цело време да ги маскаревме, немаше да беснеат така како што беснеат. Значи, пази, во врска со тие джандарите што се неусловно пуштени, многу убаво кажа железничарот Риварот. Значи, условна работа тога не трпи, тоа е нешто вон серијски. Тоа е знак дека од ова државче нема иднина. Нема ни суство ни ова. Ние, значи, гледаме дека све е промашено. Ова значи, вие сметате дека не е реално одмерена пресудата според диктат. Стореното или нестореното? Некој наредил и така ќе биде. Ние немаме суство. Суството кај нас е само за обични граѓани, одма наоѓате, не, оној го притиснаа дека што рипната од зграда, а би го направија маскара. Човече, така треба и за другите, како што него го прават маскара, и овие да ги прават маскара, а не условно. Поздрав. Поздрав, до вас, до слушање. Добар ден, кој ни е следен. Поздрав, добар ден. Имаме ли некого на другата линија? Добар ден. Се слушаме ли со некого? Добар ден. Дали имаме некого? Повелете. Добар ден. Ало, добар. Ало. Ве слушам, повелете. Добар ден. Ве поздравувам. Исто и јас, повелете. Видите сега. Вие сте во правото и така, затоа реков претходниот гледач, па ме подсетува сега. Вие за право и така, да. Го поздравувам претходниот гледач, различерот, го ценам, го поштувам. Ама знаеш што велат србите порано? Па знаеш, вика, демократија е. Па да, јесте, али поешчете демократски мрак, вика. Така да што многу на демократија да не се ослонуваме околу таа работа. Околу условното. Видите со, имаме ние судија и со недоволен капацитет на шверцери. Еве, нека зрнат кај мене полицијата. Јас сум припадник и на МВР, самите знаете. Да. Слободно нека зрне, не Тошковски, Свети Тошковски, и кој сака нека зрне од министерство, слободно. Ако треба и телефонки ја оставам. Значи, судот ни е корумпиран за тешки кривични дела, за напади, за насилство, за што и да било. Ако си рамковен, те осудуваат условно. Одлично искуство тоа што сум видел со своји очи, што прават некои судики по 130 кила фотелјава што ја држи, не знам како таму ка отишла, ја симнале од некој рицо корупција и мито или партиски. Условно се знае на кого се дава. Арно кажа човекот, джепарош. Додека во Индија може и раката да ти ја сечат. Ама кај нас е све демократија, знаете, на високо ниво. Затоа сме таму кај што сме. Не ги знаат сите права судиите и судиките, ама ги злоупотребуваат со тие мито и корупција на трансфер сметки што ги прават преку нивните адвокати. Ако е мажот и адвокат, жена му е судика покривично, па иде кај другата судика да го злоупотреби предметот. Ете тоа го прават во Македонија, ако не е јасно на гледачиве. Благодарам, поздравам. Но добро, дури прашање дали и ова што рековте, Джепарош. Мислам, евентуално во ситуации нарушување јавен ред и мир, алкохолизиран бил и така натаму, добро, му се случило, предходно немал ситуации, ајде еве, си излегол со друштво, многу си отишол предалеку, па се случило нешто, си бил општествено бучен премногу, да не ти се случи повеќе, еве ти, не знам, рок 1 година, да не се случи да алкохолизиран да одиш и да вознемируваш, викаш под прозорци и така натаму. А ако ти се случи, тогаш ете ќе добиеш казна. Тоа ете да, значи ете ти шанса да
да се прибереш, да се собереш, да си дојдеш на себе, видиш ти се случило нешто, не прави го тоа. Повеќе до сега не си имал ништо и така натаму. Па ова стварно бил еден ексцес. Така што тоа се тие работни, сосема е друго да речеме, имаме ситуација обезбедувањето на премиерот и слично. Сега како вели тој мал престап, па веднаш внатрешна контрола, правна служба на МВР, внатрешна контрола нивна во влада да го отстранеле од работа. А каде е да се отстрани тој, да му се забрани пристап до таа што ја истепал? Па не го истепал премиерот? Што да се отстрани хитно од работа? Значи, таму каде што истепал да се забрани таму да пристапува. Таму нема условно. Тоа не е условно, условно ако повторно истепа. Туку тоа не се ни размислува, да се отстранил за мал пристап од службата. А он па таму и е во службата токму за тоа, не е за детска градинка или за добро владење. Освен секако ако не излегува од тие ингеренции, па ако не му текне и да прошири тоа што му е делокругот на работата, па и на оние на кои не треба околу него. Тоа е, значи, токму таа специфика како, каде треба да се насочат работите да се делуваат. Прво, правиш дистанца таму каде што е направена штетата. Да се огради од тоа, да се превенира тоа. А потоа ти види таму во служба ти одговара или не. Што е тој не направил во службата проблем? Па на дисциплинска да оди. Не скокнал на колега таму или на премиерот. Добар ден. Добар ден, повелете. Имаме ли некого? Да, поздрав, повелете. Да. Ало? Да, ве слушам, добар ден. Јас сум во програма. Вие повелете, да. Да, благодарам. Молам, повелете. Па вака, немојте, господине водител, вие да зборите лошо за премиерот. Само добро. Ама не реков ништо за премиер, напротив, да биде заштитен треба, не да. Само добро да зборуваме, немојте некој да се Па затоа и добро да биде, некој случајно да не смени наместо да го штити, да го Само добро за тепање за лоши работи никако. А во случај малце надвор од темата, до господинот градоначалник комарците ќе не изедат. Време е да не заштити. Ова е надвор од темата, да збориме само добро. А Крлежи има многу исто, ако сте за надвор од темата, но за волја на вистината, како ви кажа премиер. И има колку сакате. Врие за волја на вистината, да. Градоначалникот нека превземе за да збориме само добро. А тешко е на овие откочани. Сега сериозни да бидеме. Да. Тешко тие што настрадале и тешко тие што имаат жртва во семејството. Никогаш правдата нема да дојде на виделина. Еве, да ви кажам. Ова има да се развлекува и може би е подобро поретко да давате тема и да има судење, не мора тема да има на медиум. Ние веќе знаеме што се случува. Колку корупција има во правосудство, во образование, во здравство, во градежништво. Буквално во сите министерства граѓаните веќе знаат дека ние корупцијата ја унапредуваме. Збориме добро за корупцијата. И што се? Тоа е вистина, тоа е факт. Не може од тоа да бегаме. Мојот родител, мајка ми се, е умрена пред 34 години. И во времето кога вевчани правеа пасоши, република, таа викаше синко, ај ние за нашето село да си направиме република и да си извадиме пасоши. Значи, уште пред 35 години ова го имало. И ќе го има, и се ќе зима замав, и ќе зима. Јас реков, имам перцепција дека ќе биде полошо, ама не перцепција, него вистина е полошо. Тешко на луѓето откочани и мислам дека... Благодарам, поздрав, много добро, може би тоа минлива аномалија, како што рековме, времето те вакво, те онакво. А потоа ќе се стабилизира. Добар ден, кој ни е следен? Ало, добар ден. Да, поздрав, се слушаме. Ете и вие, ако не се лажам од Да. Ја ги слушав ја предходниците. Не поврзувам никого со нешто дека но затоа реков како не знам, за левица дискутираме за Не ги слушнав предходниците, меѓутоа треба да знаат луѓето една работа. Да. МВР нема право да легитимира и да бара одобрение за работа и лиценза на сите да им биде јасно. Тоа го прави инспекција. И затоа јас кога разговаравме во првиот момент кога се случи незгодата, кажав со една работа. За директно за настанот има одговорност за тоа, затоа што не паметам јас
дека јас сум отишол негдека во контрола на вакви објекти, а со мене да не биле инспекција за пазарна, трудова, да не биле малолетнички инспектори, значи еден куп на луѓе, секој се работат од својот делокруг. Да кажеме, униформата е јавен ред и мир. Добро, но меѓусебно се надополнувате, односно тие. Инспекторите... ова е твој ресор, види преземи дали има лиценца, нема, јас видов дека нема. Јас затоа кажам, пазете, јас затоа кажам, не можам да разберам, на 31 декември пазарна била му правила контрола, не го запечатиле дуќанот. И тогаш, како можам ја да го запечатам, кога ја немам такви областувања? Значи, граѓаните ги мешаат некои работи, непознавање на работите. Тоа што се случува после на судот, јас немам врска никаква. И може да пишам само. Понатака, дали е била активна фирмата, тоа си ги изведе докази, судот си ги изведе доказите, кога ќе ја води постапката. Може само да навестам што сум нашол в контролата, што ми се легитимирал, кој ми се легитимирал и согласно на, ако има прекршок, да пишам пријава. А понатака, дали е била активна фирмата, дали е пасивна, кој бил, тоа се изведе до судот. Затоа што, пазете, имавте еден случај, ќе се врнам, ќе не немам више време. Заради тоа го крка и полицајците. Благодарам, мајде секако ќе продолжиме во следна прилика, но добро, го разбирам тоа и немав ниту дилеми. Прашањето е, еве ситуација, полиција доаѓа на место на настанот сообраќајна несреќа, јасно е што е нивниот делокруг, но има и нешто што не е нивен делокруг или ресор. И да сакаат, да речеме, повредено лице. Да, делокруг она има, прва помош и слично, да се укаже на местото на настанот, и сите како возачи, дури деле од полагање возачкиот испит. Но, јасно дека понатаму не е негов делокруг, но се јавува во брза помош. Дојдете, овде имаме сообраќајна несреќа, брза помош да го преземе тоа што е нивно. Се јавува во, не знам, влечна служба или што и да е, пожарникари. Имаме пожар, изгаснете го пожарот, се запалило возилото од несреќата. Нормално и тој асистира што може да направи, но има кој е, не дека ќе седи со скрстени раце. Не знам, се јавува влечна служба, повикува. Или која и да е механизација да се расчисти патот. Нема тој да го ослободува, да го чисти, да ги трга возилата. Туку дојдете, што е ваша работа. А тој го завршува тоа што е негово. Како што кажавте, пријава, записник и слично. И внесува, впрочем, и во него таму, да, констатирано, не знам, со повреди или починато лице или што и да е, повикана брза помош. Аналогијата ми е слично, да, јасно дека нема финансиски увид да прави тој ако е дојден за друго, или пратен уште по задача, не знам, наркотички утврдување на има ли присуство или не. Но јасно, особено ако претходно било, велите вие, истечено или забрането, а не бил затворен. А како вие работите кога ви овде забрането? Па да, не можам јас да го затворам, но како колегите не го затвориле? Ало, колеги, видете овде овие работат. И затворивте вие или не? Сте ја завршиле вашата работа. Значи, ало, брза помош, дојдете на место на несреќата, сте ја завршиле вашата работа. А после не дошла брза помош, овој починал или што и да е, никој не го земал. Како не дошла брзата помош? Тоа е веќе друга работа, тие одговараат. А вака како? Па кој јавил на брза помош? Не е јавил. Дошла полицијата, не е јавила, не викнала ни за расчистување на пат, ни ништо. Значи, тоа се тие работи, значи, тие се комплементарни, поврзани, уште повеќе ако одат заедно, што рековте ви, одите, па неколку мина сте. Полиција, своето, инспекција, пазарна, каква и да е, своето, отвори каса, бројат пари. Нема пазарна инспекција лисици да става и да приведува, јасно. Не може. Но може да ја повика полиција, види овој вака, дојдете, приведете го. Што прават контролори во градскиот сообраќај? Лична карта дај, немаш карта. Немам ни лична карта. Ќе се јавам во полиција сега. Колега, овде имам без карта. Дојдете, па објасни му него. Па ќе одиш во станица, па за неносење лична карта и слично. Сакаш да дадеш лична карта или податоци, ти пишам казна. Значи, дури ако не е со асистенцијата, ако не се заедно. Во таа смисла, колку е таа, а токму зборуваме за причинско-последична врска, колку тоа функционира. Доаѓа полицијата, гледа дека нешто не работи, што е дел од некои други. Не функционира од таа инспекција. Требало да не работи, а тие работат. Реагира или не реагира.
ги информира или не информира. А тоа е друга работа, своето да си го работат, јасно, тоа се подразбира. Тоа таман работа, па своето да не си го работат. Добар ден, ајде уште малку време. Добар ден, имаме ли за барем уште некого да слушнеме? Ајде. Да, повелете. Ало, здраво. Да, добар ден, повелете. И што вака да ти кажем? Да. Добар ден. Последните гледачи кога ќе ти се на емисија се случува за оваа се жена која беше не знам да толку и се објаснила нема потреба и се некој може би седи се утепа вртејќи добил случајно и на крај да му го тргнат кајрено да и знам. Не важи, мислим не е реално. Да. За ова за судењево, што кој судењево? А ова се циркузи убоја бе. Кривите прави, правите криви. Што да дискутираме? Нема потреба се дискутира. Што се дискутира? Па ја и полицајците не ги обвинувам. Ти се полицајци смртници за плата кои работат обично, пратени таму, така, направите вака, направите. Ако не направи вака, окей, ако не направи така, ќе го избркаат од работа. И што да прави детето? Мислим, логички така изгледа. Да, криви се суди обвинители и тамо тоа што е се по власта. Како може некој да биде виновен што бил на некое значајно место пред 12 години? Или без разлика. Или по не потпишал бил виновен, па што треба да се стапови тамо да гледа кој што отвора, кој што работи, греото децата отидоа. Ама не е тоа до некој, тоа е до ситуацијата. Тој што бил на власт во моментот требало да преземе мерка, не? Влегле рација, после тамо колку сат било тоа. Зашто не влегле на време, па ако имало неправилности, да затвореле моментот на дешавањето. А не на крај 5 до 12, што се вика, 10 минути пред да се затвори тоа, влегла рација, ради реда на направила, глупости и што? Значи, тука се знае, кривиот е прав, правиот е крив. Джабе дискутираме. Джабе некој вика ова, еден спомна, ќе му дошле на врата. Кој ќе му дојде на врата? Тука е ова е демократија, ова не е Северна Кореја. Имам право да кажем и некому да му биде арам, лебо што го јаде од народот. Тоа не е самота, тоа не е нешто лошо. Арамот е арам. И не му викаш дека некој треба да умре, или му правиш со сила да умре, арам е арам. Тоа што го јаде од народот е арам, што е против народот. Мислим, у тој контекст сакам да појасним. Да. Ќе ти дојде некој на врата, се изреволтира. Ви благодарам, поздравувам, има навистина многу да се појаснува и мене ми е криво што еве кајронот се тргна, а камоли вам, особено вие сите кои не успеавте да му кажете своето мислење, затоа што велам има и тоа како многу да се дискутира, не е се воопшто црно и бело, особено во оваа ситуација, има безброј аспекти кои треба да се да поминат и низ сите тие инстанции институционални, но секако ете и ние сме тука за да продолжиме да дискутираме и да ги анализираме, што значи дека ете, особено за оваа тема, заклучок не може туку така да се донесе и нормално е што имаме и различни мислења, тоа е дури само добродојдено за да одиме во насока на утврдување на вистинските околности. Имајте пријатно попладне, ви благодарам за учеството и вниманието. Довидување.